Пред точно 14 дена се случи вработен од редовите на општинската администрација да биде позитивен на вирусот ковид-19. Поради контакт со инфицираниот, епидемиолозите од Центарот за јавно здравје одлучија решение за изолација да добијат и тројца службеници кои што делеле канцеларија со вработениот позитивен на ковид. За здравствената состојба на инфицираниот, службениците со решение за изолација, како и терминот за нивното враќање на работните места, поразговаравме со првиот човек на општина Велес, градоначалникот Аце Коцевски. Токму денес е нивниот прв работен ден, значи истече рокот од 14 дена. Се вратија на своите работни места и би сакал да потенцирам дека тие немаа никакви симптоми, ниту се позитивни, заради мерки на заштита на останатите вработени, за секој случај епидемиолозите одлучија да не доаѓаат на работа. На вработениот кој е позитивен, ќе следиме каква е здравствената состојба. За сега е добра, очекуваме да се врати на 7 октомври, бидејќи тогаш му истекуваат 20 дена кои се определени од епидемиолозите на Центарот за јавно здравје. Вработеното лице позитивно на вирусот ковид-19 ќе се врати на своето работно место само доколку има два негативни последователни тестирања, доколку нема ќе го продолжи своето лекување и изолација. Ова е првиот случај во општината да има заболен од ковид-19, но како што истакна и градоначалникот, паниката кај вработените отпрвин била голема, при што инсистирале со средства од членарината од синдикалната организација, како и со средства од општината да се направи колективно тестирање. Јас се обратив до епидемиолозите во Центарот за јавно здравје, разговарав, тие ми рекоа дека нема потреба од тоа, дека би било непотребно трошење на средства, затоа што инкубацијата трае од 7 до 10 дена, дури и да се направат тестови и да се утврди дека некој е позитивен, тоа значи дека не е од контакт со нашиот вработен, туку од контакт со некое друго било кое лице со кое имале контакти вработениот во претходниот период. На тој начин ја смиривме состојбата. Градоначалникот Коцевски при тоа додаде дека имале и спротивна реакција после ова случување, односно тројцата вработени службеници кои што добија решение не се согласувале со одлуката за изолација, при што упатиле барање да се вратат на своето работно место. Ние инсистиравме да ги почитуваат правилата, затоа што епидемиолозите се тие кои одлучуваат како стручни лица надлежни за тоа, а не градоначалникот или било кој од општинската администрација. Инаку, веднаш по дознавањето дека од општина има вработен позитивен на вирусот, е извршена вонредна дезинфекција.